Трката за титулата во Првата македонска фудбалска лига се вжештува, откако Шкендија со минимални 0-1 славеше над Вардар, па така актуелниот шампион дојде на минус еден бод од лидерот Вардар. Стрелец на победничкиот гол беше Лиридон Латифи, кој ги обезбеди трите бодови од пресметката во Скопје. Работнички по двете врзани победи одново се врати на поразите, откако загуби од Македонија Ѓорче Петров со 3-1, па со тоа романтичарите одново одат чекор назад во битката за опстанок, а пак лавовите со променлива форма стигнаа до деветото место со 23 бодови и сега се во бара зоната. Мечот во Битола меѓу Пелистер и Силек заврши без победник и без погодоци 0-0, а нула беше и на мечот во Струмица меѓу Брера и Струга. Башкими очекувано славеше со 0-2 над Шкупи. Трката за титулата станува одново неизвесна. Вардар останува лидер со 52 бодови, но сега има само бод повеќе од шампионот Шкендија. Тимот од Тетово е во победничка форма со 5 од 5. Струга сега на третата позиција со 44 бодови. На четвртото место на табелата е тимот на Силекс од Кратово со 39 бодови и со тоа се отвора трката за третото место на овие две екипи. Сите останати екипи не се сигурни со опстанокот во Прва лига и тоа прави да има уште понеизвесна пролет. Башкими е на петото место со 29 бодови, а со по 27 бодови се екипите на Тиквеш и Брера за делба на шестото место. Во бара зоната за опстанок е Арсими како осми со 26 бодови, а пак Македонија Ѓорче Петров е девета со 23 бодови. Во зоната за директно испаѓање има три екипи. Пелистер е на 10-тото место со 21 освоен бод, Работнички е на 11-тото место како претпоследен со 13 бодови и Шкупи е на дното со само еден бод.